Половина Штип цел ден остана без вода. Граѓаните револтирани бидејќи сувите чешми како што велат им станале секојдневие. Речи си да нема ден без прекин во водоснабдителниот систем. Во ек на пандемија кога главните препораки се токму редовно миење на раце, градот често останува без вода за пиење. Тешко е малко, ма кома и навик таме се често снемуваме, нек не два дена нема. Преку пред два дена, сега преку два дена па нема. Имаме си и на понето резерва сега. Чичи јаме обезно резерва за замијање такви работи за. А па за пиење си купуваме, има си за пиење. А тешко е без вода да си сега на ово време да немаш вода. Ако на едно место санират, почне се с големе притисок на друго место и повторно изби. На ништо не личува. Не можеш ни да си испереш, ни да измиеш ништо. Од јавното предпријатие и СР се правдаат. Како причина за честите дефекти го посочуваат стариот и дотраен водоводен систем. Денешниот дефект настанал откако дел од бетонската цевка пукнал поради силниот притисок. Една од причините за настанување на дефектот е секако и сопирањето на водата која што беше пред неколку денови поради дефект на турбината на филтер станицата. Но, овој систем е стар 40 години. Граѓаните бараат воденовите кога во градот чешмите ќе бидат суви до корисниците вода за пиење да се дистрибуира со цистерни.